Шкендија победи во дербито против Вардар и првенството во Македонија доби сосема нова димензија. На комплексот Петар Милошевски во Скопје тимот од Тетово славеше со 0-1. Голот за Шкендија го постигна Лиридон Љатифи во второто полувреме по одличната асистенција на капитенот Бесарт Ибраими. Првата и единствената шанса во првото полувреме ја имаше Шкендија, кога во 32-та минута по една добра акција на гостите, Красниќи шутираше од идеална позиција, но Талески совршено го затвори аголот и спречи сигурен гол. Второто полувреме донесе промена, откако во игра влезе капитенот Бесарт Ибраими. По брз контранапад тој излезе сам на левата страна и без егоистички потек асистираше на Љатифи, кој во ситуација еден на еден со Талевски не погреши и донесе водство на гостите. Потоа Ибраими проба и со удар од дистанца кој мина милиметар покрај стативата на Вардар. Во 77-та минута Шкендија имаше можност да ја удвои предноста, но акцијата во која Летифи излезе сам пред Талевски не заврши со гол. Голманот на Вардар фантастично интервенираше и го одржа домашниот тим во игра. Со оваа победа, разликата на табелата со лидерот Вардар останува само еден бод, а ситуацијата се очекува да стане уште поинтересна до крајот на сезоната.